По повод 8 ноември, денот на ослободувањето на градот Штип, во Државното средно училиште Коле Мехтенин во Штип се организираше турнир во шах, спорт за кој во градот потисорот од година во година има сѐ поголем интерес, а годинава учествуваа 24 ученици. Директорката Јованка Шалева за М-нет телевизија истакна дека интересот за шахот од година во година расте, а притоа овој турнир прераснува во еден вид на традиција. Идејата за да се организира овој турнир била на нивниот колега, професорот по спорт Антонио Киров, а во соработка со Штипскиот шаховски клуб Нов напредок од Штип. Во пресрет на 8 ноември, денот на ослободување на град Штип, ние веќе трета година по ред организираме турнир во шах. Мене ми е особена чест и задоволство, бидејќи интересот за шахот сѐ повеќе и повеќе расте и овој турнир прераснува во еден вид наша традиција. Шахот е друштвена игра која што бара поголема мисловна активност, концентрација, носење мудри одлуки и правење правилни чекори. Придобивките од шахот се големи, бидејќи ја збогатуваат емоционалната интелигенција кај младиот човек, концентрацијата, градење на индивидуалните способности, меѓутоа и играта во тимови. И на овој начин ние даваме мал придонес во одбележување на големиот ден за нашиот град. Идејата за овој турнир беше на нашиот колега, наставник по спорт Антонио Киров, а во соработка со шаховскиот клуб Нов напредок од Штип. Тоа што и во минатото сме го разговарале со Донче Јорданов, кој што беше гостен и во спортскиот магазин Трибина на М-нет телевизија, кој е секретар на шаховскиот клуб Нов напредок од Штип. Интересот за шахот како спорт во градот потисорот се зголемува, а како што вели тој, токму денешниот шаховски турнир е доказ за зголемениот интерес, бидејќи на истиот досега се пријавени најголем број на ученици. Овој турнир ги опфаќа сите средни училишта во град Штип. Сега колку се, нема повеќе возрасни, возрасните сме ние организаторите. Иначе, радуваме што сега пријавени се 24 ученици, средношколци. Тоа до сега е најголем турнир од оваков тип и практички покажува дека Нов напредок, нашиот клуб, правилно ја усмерува својата активност кон младите. Доказ за тоа дека се зголемува интересот е и овој турнир. Тоа што Штип има свој шаховски клуб со своја шаховска школа е уште една голема предност, бидејќи како што истакна и директорката Шалева, придобивките од шахот како спорт се големи.